Здраво, се наоѓаме во Ајурведа центарот во Скопје. Овде со нас е нашата драга пациентка Микица. Арсовска. Арсовска, така. Многу ни е драго што ве гледаме повторно, да, и што сакавте да се видите повторно со доктор Викрам од Индија. Кажете ни каков беше вашиот проблем, поточно? Мојот проблем беше стварно голем. Ми констатираа остеоартрит, ја рацете не можев да ги исправам. Беа вака, свиткани. Благодарение на доктор Викрам и неговите, мислам, ајурведски доктори, ја успеав да си ги доведам моите раце во нормала и сега немам никаков проблем. Можам да си ги движам, да работам сите домашни работи што ми се, затоа што во почетокот, кога ми го констатираа, ја не можев буквално чинија да измијам. Така. Меѓутоа, со мојата упорност, така, се доведов до ситуација да сега си немам проблем. Така. Така да можда и ме поттикнало тоа што ги пијам овие препарати ајурведски што се, да немам други болки ни во колена, ни во кукови, така, ништо. Така. Кои совети ги почитувавте што ви ги кажа докторот? Па сите, буквално. Така. Во однос на исхраната? Во однос на исхраната почитувам млеко, млечни производи не консумирам. Така. Или можда некогаш кога сум на прослави ќе пробам, али многу мало. Така. Да. И другото што е, ја плюс сум и дијабетичар и тоа си го, мислам, регулирам нормално. Јас сум 26 години дијабетичар, така да и почитувам се што ќе ме советуваат. Да. Освен тоа, кои билки сте ги пиеле до сега? Па се што ми е препорачено. Мислам, од ајурведа. Куркумин, кишор гугул. Да, кишор гугул, да. Босвелија куркумин. Босвелија плюс куркумин. Joint плюс. Да, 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 се, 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 буквално. Сите оние кои што ашваганда, така, шилаџит. Така, така. Сега во моментот не ми текнува, али буквално се. Не сум прескокнала. Така. Дали се масиравте? Не. Па имав и масажи и третмани во почетокот кога беа. Која масажа имавте? Па не ги знам јас. Од панчкарма масажи. Да, да, да. Така, од пети до глава. Така, и се чувствувавте многу подобро. О, тие многу ми помогна. Така. Мислам дека тие третмани, мислам што се, најмногу ми помогна. Ја уште од одма. Масаж, help her too much. Да. That helped you a lot. Со Ханеса и кој беа? Ханеша и Хамза, мислам. Да, да, они беа. You are an example that osteoarthritis can be reversed. Да. All other patients suffering from osteoarthritis, they are getting worsened day by day. Да. The problem is Детоксикација комплетна. Now, after using Ayurveda, your problem, I see from last 8 years. 8 years I am seeing you. And the problem is getting reversed and reversed. First time I remember you were not able to do this, to move this. This was not moving. Да. Today when you came, I asked you, "How are you and how is your finger?" Because she was not able to move the fingers. And last time when I was coming, now it's perfect. Can you do this? No pain? Не. No pain. Се тука некогаш мала болка. На промена на време. Да, ама подносливо е, мислам, не е ништо страшно. So these herbs like Boswellia, curcumin, they are powerful for pain, for inflammation, for any weakness in the bones, for inflammation anywhere in the body. So I'm glad that it is improving, and I gave you Joint 8 Plus that also contains Guggul. Да, I gave you Guggul, Kishore Guggul, I gave you Boswellia curcumin and ashwagandha. Guggul, све сум пиела, све. И тоа по три пати на ден. Микица е пример за тоа дека остеоартритот, всушност, како кај многу пациенти што само станува и полошо, освен што не може да го запрат, со ајурведата, освен што може да се запре, туку може сосема да се врати и наназад. Јас сум жив пример. Така. Таа е 8 години со нас. Ви благодарам. Да.